По најавата за избори, неколкуте средби помеѓу синдикатите и здравствените власти веднаш вродија со плод, па за раст на платите се постигна конечен договор. Од февруари 2020 приходите на лекарите специјалисти ќе рипнат за 25%, а на медицинските сестри за 10%, ветува Филипче. Тој посочи оти вкупно со предходните покачувања, најголем раст на платата, 40%, ќе добијат специјалистите. Ја остаруваме ветувањата, заедно со зголемувањата на дежурствата, кои што од 2018 кога беше зголемувањето, се зголемија за работен ден за точно дупло, а за недела и празник за три пати, сега платата на лекар-специалист, наставник или обичен специалист во клиничкиот центар, на хирурските клиники и на интерните клиники ќе достигне, но на некои ќе надмине 100.000 денари. Представниците на синдикатите се задоволни од најавиното покачување, ама велат оти не треба да се заборави и на оние административци што работат во здравствениот сектор. Мораме се бориме да го иземеме нашиот административен персонал од останатиот административен персонал со оглед на спецификите кои ги работи. Синдикатот на клинички предходно алармираше оти директни средби во однос на барањата за подобрување на условите за работа, помеѓу председателот Беговиќ и министерот Филипче, не се случиле цели 9 месеци. Власта, покачувањето на платите на здравствените работници мора да го предвиди во буџетот, чие донесување треба да следи во наредните неколку дена.